škola, da su se ima slučajno. Moje ambicije bi kod medicina i umetnost. A bide ih upisite veke bi završeni, se upiše u fizkulturna. Но за тамо да ја завршам таа школа не може да биде еки по атлетика некои предмети што треба што се веќе главни, слабо стоев, бидејќи немав кондиција и затоа решив за да не биде тоа моја пропадната шанса да се запишам на друга школа каде ќе може да ми одговара. Тоа веќе беше прво полугодие завршено, второто полугодие не можев на друга школа, се запишав во ДЕК. После завршувањето на 8-годишното училиште бев многу добра ученичка и сакав да се запишам во економско училиште, но бидејќи дојдов касно и конкурсот беше завршен и се запишав тука. Јас во школа се запишав заедно со сестра ми после завршување на 8-мо одделение и уште со една моја другарка. Отпрвен, кога моите родители дознаа дека се запишав во школа, беа против затоа што на нив тоа го сваќаа дека да само може таква работа може да работа само машки и дека таа струка не е за девојки. Од почетокот се бунеа, но на крај бидејќи се бунеа затоа што не знаеа директно зашто ние ќе се занимаваме. Запишам во медицинската школа. Но поради тоа што беа подпомнати броевите и немав каде друго место се запишам, ја го одбрав ова школа. По Смолетка ние бевме неколку девојчиња заедно и бидејќи не знаевме каде да се запишеме, а сакавме сите заедно да учиме, ние тука дојдовме за да видиме какви се условите во ова школа. И бидејќи ни се чинеа дека условите се поволни и можеме да ги исполниме, ние се запишавме овдека. Јас се викам Младеновска Горица. Се викам Блажевска Нада, ученичка сум во четвртот клас. Јорданова Снежана. Јорданова Гордана. Димкова Виолет. Моето име е Симона Скалидија. Учам во ово училиште 4 години. Нашето училиште носи назив Боро Петрушевски Папучарот и некој стар назив беше Автособраќајни училишен центар. Во ова училиште учиме 6 девојки кои завршуваат оваа година како матурантици на одел Собраќајни техничарки. Во нашето училиште, капацитетот на нашето училиште е од 1500 до 1700 ученици. Во оваа средина сме само 6 девојки. Завршувањето на 8-годишното училиште решив да се запишам во гимназија. Мојата желба се исполни, гимназијата ме прифати, меѓутоа живеам во непосредна близина на ова училиште и беше донесена одлука да се примат девојки. Кога разбрав за тоа, отидов во гимназијата каде што бев примена, побарав и ми дозволија да ги повлечам документите назад. Ги повлеков документите и се запишав овде. Во почетокот ми беше многу тешко, навистина, да се снајдам, бидејќи до тогаш учев со повеќе другарки, а одеднаш со помалку другарки, повеќе другари имаш во клас и така. Непријатно е, добацуваат од страна, се смеат, но сето тоа поминува. Едноставно ќе стане веќе навика, ќе ти биде се едно и нема толку да обраќаш внимание на тоа. Малку тешко. И, тоа време не можеш толку да учиш. Повеќе ми помина времето, не учев доволно, повеќе се секирав, едноставно да кажам, и плачев ради тоа што ете, мислев дека таа ја промашила мојата шанса за да се запишам во школа.
но со тој кој на времето сватив дека се оно што е со тебе и станува навика, ке го засакаш. И, та, и така и оваа школа е засакав. Па, чак и предметите што ги учиме стануваат се повеќе као дел од мене, сакам ги засакувам. Запишавме овдека, бидејќи до тогаш не имаше девојки во ова школа, се сметаше само за машка школа. Некако, не знам дали им беше чудно на машки ве што девојки почнуваат да го изучуваат тој занает или што дошле во нивна школа, па имаше некако нелагодно се осеќавме и ние и тие. Колегите од прва и од втора година нас не се подсмева, ние не сме во состојба или не сме достојни да вршиме таа работа, не е за нас, не подценуваа како личности, а не како особи способни за да е изврши таа работа. На почетокот девојките што река, тоа е нашите другарки во класот, имаат право да се чувствуваат малку неугодно, но сметам дека тоа беше дело или тоа беше заслуга на поединци кои предизвикуваа вакво мислење на девојките кон целиот клас. Додека со време тоа сосема се изгуби. Ние просто станавме како браќа и сестри, се помагавме, се заемно. Наравно тоа беше проплетено со заемно почитување. За љубов немаше време, ние бевме прожети со една работна навика, со една работна дисциплина, преди се учењето и тоа. Време бев една единствена ученичка во еден клас, затоа што не беше уште средено се, не беа оформени класовите како класови. Во еден клас имаше по 3-4, во друг по 2, а јас бев сама во еден клас и ми беше малку неугодно, непријатно. Меѓутоа, успеав некако да придобијам една од колешките и ја замолив да дојде кај мене. Малко беше потешко ради таа што нова средина, нови професори и но сепак успеав да се вклопам во таа средина затоа што овде
колегијалноста беше малку потешко да се склопи по присен контакт со колегите, ради тоа што нова генерација девојки прв пат се примазва во училиште и беше потешко, но сепак сега можем да кажем дека е се во ред. Потоа најтешко ми било кога бевме првите две години на пракса кога одевме. Било исто така најтешко. Бидејќи на пракса машките ќе работат, ние од страна само ќе посматраме, ќе гледаме, не можеме ништо да работиме. Мене најтешко ми беше во втората година кога требаше да поминуваме за техничари. Во таа година требаше се вложи поголем труд за тоа што ако не поминеме за техничари, се знае тоа дека ќе помнеш за механичар, лимер, бравар, кој каква струка и тоа се гледаше најмногу по успехот. Иако не поминев за техничар, ја би се ориентирала исто така за механичар. Иако од почетокот било беше многу тешко и се ново и некако чудно ми беше, но со текот на времето ја се навикнав и тоа ми би стана секојдневно. И не знам зашто би требало да се отпишам од школа. Со текот на времето јас го засакав ова школа и сите предмети со нешто ги изучуваме. Гледа кога ние, например, излегуваме на табла, ке излеземе, ние сме помалку девојки и кај нас се очекува многу знаење. Јас оно што ќе го кажам и што ќе го каже некој мој соученик, мушкарец, мада ке биде тоа исто, јас губам, бидејќи они очекуваат од мене многу да знам, него од него. Они се навикнати на професорите, обично се навикнати на мушкарци и не очекуваат, и очекуваат од нас како девојки супер знаење или многу знаење, за да би се не споредиле со нив. Ако ние веќе излегуваме на табла, малку да не знаеме тоа за нас се намалува, бидејќи ние сме девојки, треба многу да знаеме и така на тоа. Мене најтешко ми беше кога го изучувавме предметот мотори, затоа што во до сега јас се немам запознаена со ниту еден, дел од делот мотори и према тоа јас сум барала од моите другари да ми објаснат по некои делови кои не ми биле јасни мене од моторот. И затоа сум ги барала нив, сум барала услуга од нив. Сосема равноправни со другарите, а што можам да речем за другарите, однос на вистина се колегијални и можам да им се заблагодарам. Во секој момент ќе ти помогнат, има исклучоци кога можеш да се најдеш увредена и слично, но во секој момент може да ти помогнат и ќе те разберат. Физичката работа јас ја сакам како работа, не ја подценувам. Мислам дека сум во состојба не само јас, него и моите колешки, секоја работа што е за работење да се изработи и можем да кажем дека би изработила исто како моите колеги, меѓутоа тоа е многу тешко. Ќе биде со малку поголемо време, со подолг период на време и со малку поголем вложен труд него што би вложиле моите колеги за да изработат истата работа.
Моите другарки која раца дека се запише во ова школа за машки, тие бе едностанно само се смејува и вика како можете во толку голем број на школи да дојдете во ова школа се запишете. Кажам дека секоја работа што може некој мушкарец да ја сврши, може исто и девојка да ја сврши. Меѓутоа, овде е малку потешко ради тоа што ние немаме никакво основно познавање од стручните предмети, а поготово од предметот познавање на патни и превозни средства, ради тоа што тоа е предмет исклучиво заврзан со познавањето на колата. И тука беше малку потешко и за учење и за практично изведување на некој вежби. Како почете возач потполнувам голем доста трема и потполнувам само се чудам како ќе можам да се вклучам во нашиот совет, кој што знаеме да е многу нашиот совет е развиен и потполнувам само така ќе се вклучам во целото. А верувам дека ќе се вклучам. Од струката мој најомилен предмет е гаражи сервиз. По овие предмети јас гаражи сервизи, например, ги засакав по начинот на кој предаваше професорот, после ме интересираше за овие гаражите и сервисите во, мислам, во светот, како има, што има. Потоа патишта исто така беше интересно да ги изучувам. Според мене, Собракена техничка не е само машки занает. Може да го водат и девојки и да учат во ова школа. А може тоа се тек на време, зависно и од тоа како ќе биде интересирањето на идните генерации на девојки за ова струка, за ова школа. Затоа што ние сега ќе се трудиме, кога веќе ќе завршиме од овде, ќе се запослиме, ќе најдеме работа или зависно од тоа кој иде на факултет или не. Тие што ќе се запослат, ќе се трудат да дадат основа и да им покажат на идните генерации на девојки како треба да се работи и дали ќе им биде интересантно или не. Се надевам дека секоја од моите колешки би се трудела на идната генерација овде што е сега во школово, да им каже дека тоа е интересна школа, да се трудат да учат и да работат, стекнат една работна навика за ова работа. Тие, навистина, може да им било непријатно во почетокот. И на нас ни беше прво незгодно, бидејќи очекувавме овде да нема девојки, но се најде, бе, неколку. Маколку малку биле тие, моравме да ги приметиме. И се приметува многу повеќе него ние, учениците од центарот. Бидејќи тие беа први овдека и представува известна сензација во почетокот која се појави во овој центар. Имавме гости од цела Југославија и можем да кажам дека гостите се отидаа многу задоволни, особено од пречекот. Изигравме една врста на домакинки овде и помогнавме на гостите да пријатно се чувствуваат во нашиот град, ги запознавме со пријатностите на нашиот град, со убавините и им кажавме, им ставивме до знаење, ако сме толку малку овде, дека сепак сме способни да школото добие некој посебен авторитет. Тоа беше и прва приредба на која учествуваат и девојки и ученички од ова школа. Прославата беше повод 25 годишни на постојањето на училиште и
Мислам дека тоа беше еден најубав спомен во моето досегашно учење во оваа школа. Завршувањето навистина мислам да работам, па се надевам да работам на малку, у ствари, каде што ќе можам да најдам работа. А најповеќе би сакала во некој услужно предпријатие, бидејќи таму е подобра работата. Јас моментално не очекувам да ме примат на никакво работно место, затоа што знам дека пред мене има завршено три генерации, што се доволни само за градов наш да работат по предпријатија. Меѓутоа, очекувам, ако негде би се запослила, тоа да биде некој градежно предпријатие, затоа што таму не е најлесно, него е најудобно за работа за девојка. Реди тоа што може да раководи еден возен парк од неколку коли, од некој погон. Да соработува со колегите од инженери, машински техничари, другите струки и да биде подпомогната за да може нормално да работи и да обстане во таа работна организација. Мислам, ако најдам работа по мојата струка, ќе работам. Ако не најдам, која струка ќе најдам така работа? До сега има завршено три генерации за техничари, значи има така и 200 и више може техничари, а не може да најдат запознание затоа што во предпријатието има членови постари, членови кои им се затекнали со недоволно квалификација за тоа струка и поред тоа тие да имаат поголем стаж и тие не може да предпријатите на стака да ги отпуштат тие луѓе и да може да примат нови работници. Јас се викам Младеновска Горица. Се викам Блажевска Нада, ученичка во четвртот клас. Јорданова Снежана. Јорданова Горна. Димко Виолет. Моето име е Симоновска Лидија. Ученичка сум при овој центар, кој носи назив Боро Петрушевски Папучарот, со стар назив Автосообраќајно училишен центар. Пред 4 години се запишавме 6 ученички, кои завршуваме оваа година како 6. Се запишавме меѓу 1500 наши колеги машкарци, кои во овој центар не имаше ни една девојка.